Овде сме заедно со Јана, младата артистка која го имаше концептот за овој мурал, да изразиме благодарност на сите здравствени работници во Северна Македонија и за нивниот придонес за време на пандемијата. Сакаме да ја изразиме важноста на меѓународната соработка, особено во борба против овој вирус, и сакаме да ги споменеме сите оние кои беа на некој начин зафатени од пандемијата и важноста на социјалната дистанца и носењето маска. Денес се состанувам со организацијата Новус и други млади луѓе од Струмица за да дознаеме повеќе за целата ситуација, како Струмица е зафатена од коронавирусот. Па, прво, кога слушнав дека јас сум изберена за да цртам на оваа тема, многу сум почестена. А кога слушнав за темата, дека е да се одаде почест на докторите кои се борат против вирусот, токму тоа е, уствари, идејата. Тоа е докторка и таа се бори против коронавирусот. Го држи светот во своите раце и го брани, го чува. И со тоа продолжува животот. Ова е очекот на срцето. И докторката е претставена не само како херој, туку како суперхерој со наметката. Тоа беше, уствари, пораката и идејата. Имено идејата за оваа младинска иницијатива, за оваа младинска активност ни се роди во времето кога сите бевме во карантин и во моменти на принудна пасивност. Во моменти на принудна пасивност сакавме на еден начин да дадеме шанса на младите креативно да се изразуваат во овој период и да бидат некако видливи во општеството. Целта на оваа активност е на овој мурал е да се изрази благодарност до сите оние медицински лица во светот и останати есенцијални работници кои се бореа на првите борбени линии за време на пандемијата и едноставно го ставија нивниот живот пред нашиот и го движеа светот.